Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Ненад, како си? Па, еве, одлично после оваа најава, прекрасно. Прекрасно, прекрасно ти. Да, пренајубаво, што би рекле, така ли? Знаеш што сакам да те прашам, некогаш те поканиле со Горана заедно некаде? На емисија? Секаде ме канат заедно. Не, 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 на емисија, на емисија. На емисија заедно. Не, затоа што мојата сопруга изрично не сака да гостува, бидејќи нормално не се занимава со јавна работа. Добро. И не на секој му е пријатно пред камери, така, и предизвик му е да биде пред камера, да. Не. Тебе те поканиле со сопругата, ајде вака една контра? Не, не, нема шанси да дојде тој. Не го стануваш, исто. Така. Па не, заради тоа што таа пак била дел од, нели, во позадина како Ама само во позадина. Така е, да. Така да не ни помислува да биде напред пред камера. Не, сакам да те прашам, кога ти си болен, да оди она, на пример. А така ли? Како, може да оди она, обврски поврзани со дома и со деца. Така. На телевизија, Боже, сочувај. Но, кога сме кај брачни парови, кои што одат во емисија, имавме убав план, но не ни се оствари, ќе ни каже Зуица зошто тоа е така. Зуица Лазова! Зуица, добре ни дојде. Епа, добре ве најдов, домаќини. Одма да те најавиме, одма да си почнеме. Поздрав до сите што не следат. Е, вака. Дали е се во ред освен Наум? Па не е баш се во ред со Наум. Наум е болен. Болен, а? А кога маж е болен, треба сите да болуваме. 37 со 2 е температурата, така вика. 37 со 2 и готово, не сме се паѓа. Е, па, па таа е најлоша, како. Најлоша, најлоша. Така, тврдам дека таа е најлоша. Најлошо од се е што кај нас пејачите одма удира на грло, на ларингити. Тогаш не можеш ни да зборуваш, а па не па да пееш. И затоа е тоа така, поздрав, Оправи се, па те чекаме. Да, да, да. Повторно заедно. Па време е на такви вируси. Така е. Така. Се што нешто и на настинки, де е топло, де е ладно. Знаеш што сакав во таа смисла да те прашам, ти како жена во фамилијата, нели, жената е секогаш таа која што се грижи најчесто, барем така бива, за, нели, за здравјето на сите други. Што е она што се пие, се прави нешто? Се седевме со Калиопи, па правевме јајца. Такво јајце живо, нешто правите, нешто за грло добро? Па до сега. Против вируси, настинки, нешто имате некој? Не. Неоткриени? Не, не. Понекогаш ѓумбир, чај од ѓумбир, диво оригано. Диво оригано ми рекле дека е многу добро нешто. И за вируси сузбивање, и за воопшто и за грлото. Значи, Наум ми пиел диво оригано, тоа ни е. Готово. Не, Наум има сега во бокал диво оригано. Касно стартуваме со дивото оригано, некако уште ни е топло, па заборавивме дека доаѓа полека, полека, нели, и оној најлошиот период променлив. Впрочем, нели, еве стартува грејна сезона. Така е. Да, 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 да. Со песна и вие се греете, така? Да. Да. Со песна. Секако се грееме со песна и тоа. Значи, вас ви се мали сметките за сите за греење. Не, они не користат греење. А бога ми, сега кога ќе дојдат празници, со ангажмани, вие не сте ни дома. Вие не сте ни дома. Така да. Заклучи, брате. Кој ќе грее, да. За кого да се грее? За кого, да. Добро. Обично што правите ова време со Наум, да речеме? Гледате тоа да биде растеретено попладне со се практикува ручекот или не можете да се составите од обврски и така натаму? Мене ми е многу жал што ретко ни се случува да можеме, нели, сите да се укомплетираме за ручек. Меѓутоа, тука е задолжена баба Анастасија, ако јас не стигнам, ручек мора да има. Леле, браво. Да, ручек мора да има, баба Анастасија, мајка му на Наум, ама и моја мајка си е више. Многу одамна си е и моја мајка, така што таа се грижи да има се и секого да праша кој како ќе влезе од врата. Што сака? Имаме тоа за јадење, Да си гледа. Кога да сакаш да ти ставаме Да, да, јадење, да, ако да. не можеме да се собереме сите така. Од прилика иде. Да. Добро. Добро. Супер. Е, сега, ајде. Да, да, може. Не, сакам да прашам, знам дека имаш многу закажувања и дека има нешто што се крчка и што ќе биде баш убаво. Имам. Свативме двете дека сме генерација, па ќе се славиме 50-ка, ти ова, пред мене некоја време. Раче, раче, рака. Раче. Ама тоа е Две првата рачиња. половина, што Да, ти ја првата гајла. половина Така. поминува, одминува и завршува на 31 октомври. Ќе кажам на Свети Лука и на Денот на штедачите, а не на Халовин. Добро. Тоа не е мој празник, да. Така што во чест на тоа, по една песна за сите пет декади од мојот живот. И сега ќе кажам дека едната е сама, јас. Добро. Едната е со мама Анастасија, која прекрасно пее. Со мама Анастасија пееш заедно? Да, да, да. Тоа го крчкаме уште од нејзиниот роден ден и го ветив. Лани наполни 80-ка. Одлично. И пее прекрасно. Пее прекрасно, фантастично и ќе беше грев ако не направиме запис. Супер. И со неа, нели, да ја имаме. Ќе пееме еден дует, песната се вика „Ќе ти купам широк фустан брезуица“. И пеат мајка и ќерка. Не свекрва и сна. Третата песна е со мојата ќерка Македонка, тоа е еден кавер. „Симпатија“ по нејзина желба, бидејќи е оперски пејач, а таму едниот вокал е оперски. Четвртата е тројка, јас, Стефан и Наум. Татко и син и мајка и ќерка. Тоа се авторски три песни кои што се на Соња Дојчиновска Јанакиевска. И петата, која беше петата? Не знам. Аха, петата е дует со Наум. А, ете. Готово, сега знаеме се. И рековме, промоцијата на... Промоцијата е на 6 ноември во Муравска мена. Леле, колку убаво. Добро, малку после тие 50-ти, бидејќи 50-тите ќе ги дочекаме во стилот на 80-ти. Е, тоа сакав да прашам, ќе има журка? Ќе има. Ау! Ама најдобрите журки се во домашна атмосфера, така да 31-ви ќе се случува дома, да можеме да бидеме опуштени. Супер. Само вие дома или ќе има уште по некој? Не, ќе има. А, ќе има. Тие што сме пораснале во 80-тите, моите другарки и групата се вика на моите другарки „Дисциплина кичме“. О, ќе биде забавно. Многу така. Ќе биде секако. Со таков стајлинг, баш, баш, баш. Да, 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 80-тите. Добро. Прати ми слика ако ништо друго. Секако. Па да, секако. Тоа отпосле ќе го промовираме. Важи. На промоција. Да, така. Да. Добро. Па ајде да почнеме со информациите, што да не. Ајде, во онаа рубрика која што ја викаме Ренде, да. Смисливме малку да им дадеме задача на нашите гости и тие да имаат прилика, еве вака, во три информации да бидат, односно ти, Зуица, да бидеш новинар на портал, нели? И ти стига фотографија и ти треба да го смислиш бомбастичен наслов, нели, насловот продава, за многу кликови, да не те отпушти уредникот. Така. Леле, леле, леле. Така се случува, јас не знам. Со тоа што, па да, ако нема кликови, нема интерес толку од тебе. Него друго сакав, читаш, наречеме, овие што се, да ги наречеме, и жолта штампа, и магазински вести, такви? Па, кога имам време, да. Нели, сите сме со телефоните во раце, па ќе пролистаме, така што да. Во тек сум со работите. Колку што можам да бидам. Колку што можеш. Колку што можам да бидам, да. Значи, да веќе имаш увертира за тоа какви наслови ни требаат. Пуштете го првото видео, односно е фотографија, која што, ова иначе, знаеш што е ова, Зуица? Појма не. Ова е престолот, тронот од Game of Thrones, една серија која што сите ја гледаа и сите слушнале за неа, нели? Да. Генерално беше многу популарна таква. Само ја ја немам гледано. Па добро сега. Добро. Еве ти. Е, сега, што би можела да биде оваа фотографија, ако ова е престолот, популарна серија? Двајца нешто покажуваат, на што те асоцира, еден наслов да ни измислиш, да речеме, како што рековме, бомбастичен. Да смислам нешто. Да. Чиј е тронот? Опа! И толку? Да. Па нека си погодуваат. Секој ќе кликне да види чиј е тронот. Па, види, па што? Да, и ќе одговара со она што е денеска актуелно. Извадивме три фотографии од денеска актуелни. Односно, вели, железниот трон од Игра на тронови достигнува неверојатна цена на аукција. Значи, чиј е сега тронот? Супер ти одговара насловот. Насловот е подобар овој. Иначе, продаден на аукција, Зуица, за 1,3 милиони евра. Иначе, ова е користен само за промоција на серијата и за серијата, наменски направен. 1,3 милиони евра? Да. Ау. Покрај сите оние други, нели, реквизити, Баш ме интересира кој го оклопи купил, да. користени Знаеш кој го купил? во серијата. Нормално дека нема кој го купил. Иначе во Тексас некаде правено е. И, како што реков, претходно беше користен за промоција на серијата и во самата серија. И претставува многу интересна приказна има. Направен е демек од мечо, пошто, нели, измислена приказна, од мечовите на оние кои што ги убил владетелот, бранејќи го тронот, нели, таква некоја символика има целиот трон, како изработен со мечови. Добро, фино, фино. Добро, тука си некаде. Да, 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 да. Тронот е боле наслов од овој другиот. Да, да, го погледнавме видеото со насловот, така? Да, верувам дека да. Одиме со... А, еве го. Еве го, добро. Телезен тронот, дигна на тронови, достигна на цена на аукција. Чиј е тронот е боле наслов. Чиј е тронот сега? Чиј е тронот, ти го даваш насловот и сега отвараш, на пример, текстот и го нема. Значи, одговорот го нема. Да, да, да. Ама битно е дека насловот Е, во такво време живееме, Зуица. Што виде Зуица? Фрапантно. И внатре имаш Зуица. Ништо. Има нова песна, нели, али насловот треба да биде за да сите кликнат. Кај Зуица. Ајде следна фотографија. Да видиме, добро ни оди Зуица. TikTok. Денеска е актуелен TikTok, односно оваа социјална мрежа. Ја немам TikTok, изгледа во држава. И може и за тоа да позборуваме со социјалниве мрежи како си, а и после ќе се навратиме на наслов за вест. А што е сега ова? Наслов за вест, TikTok, денеска има некоја актуелност поврзана со TikTok. Аха. Што мислиш дека е? Има актуелност нешто? Да. Да. Денеска е тоа нова. Денеска. Да. Ја имам цела информација, ќе ја споделиме, нели? Што би можело да биде поврзано со оваа социјална мрежа? Со TikTok. Дали младите треба да користат TikTok? Добро. Добро. И ова ти држи вода, затоа што, нели, се повеќе се зборува за ограничување, посебно на младите. Да, да, знам зошто. Земји во кои што ограничен TikTokот. Да, и посебно сега се воведува, дури и тоа го прочитав, за, не знам, до одредена возраст да не смеат ни мобилни, ни никаква апликација на мобилен да користат новите генерации, децата. За жал, многу генерации веќе испуштивме. Отидоа. Отидоа во неповрат, да. Со појавувањето на социјалните мрежи, додека се свести светов, нели, за тие забрани. Океј, ајде да видиме насловот што вика, а вели дека TikTok укинува стотици работни места, значи, повеќе ќе користи вештачка интелигенција. Тоа е вест. Односно, отпуштиле Далеку сум, ама 500 вработени. 500? 500, од вкупно 700 само во Малезија. Вкупно 700? Во Малезија. А, само во Малезија. Да. И тука се поставува прашањето, она што го зборувавме, колку вештачката интелигенција е закана за, нели, закана, закана. За луѓето. Огромна Што закана? Не може да пее вештачка интелигенција. Пее, ќе пее. Пее, веќе пее. Па, ако во студијата може тај аутотюн, има една програма таму, да Да те направат дека си прекрасно, прекрасно пееш. Да, да, да. И тука е веќе дискутабилно. Е, добро, сега нема да биде со душа, ама пее. Македонска телевизија. Е, па сега, можда ќе измислат и на свадба, ете да речеме, некој мобилен таков. Добро. Кај што микрофонот, на микрофонот ќе може да се уклучи, па ќе може и таму да те направи добар пејач. Да, да. Или робот ќе пее, каков робот сакате и си бираш каков да ти биде пејачот или пејачката. Да биде пејачката, и бендот. Пејачот, бендот позади. Кој знае до каде ќе Програмирано кои песни, тоа е тоа. Колку лошо. Еве, колку е напред отидено, на пример, во овие пет декади, да, наши. Да. Ние бевме на жица. Ало, имаше и тукаш, па двојникот ќе се уклучи, па тато од таму ќе те следи, па. Леле, тој проблем сите го имавме. Да. Кога, не дај Боже, комшијата или комшиката на врата. Јас знаеш кој ми беше двојник? Грошев. Се сеќавате на Грошев? Беше голман на Вардар, на таа генерација на Вардар. Ја бев на четврти, они беа на приземје. И они дека од Струмица, со сопругата нонстоп збореа со Струмица. Зафатено. Заузето, зафатено. Е, ние со стрико ми, близнакот на татко ми, во иста куќа, така што можеше да викне: „Ало, чичо, ми треба телефонот.“ Спушти! Спушти! На овие нови генерации не им јасно ништо такво, човече. Да. Е, ова ќе биде интересно. Ајде. Ајде. Следна фотографија, да измислиме вест. Никол Кидман треба да се појави. Таа е инволвирана во овој трач скандал, измислен трач и така натаму, ќе видиме. Последно нешто што си чула за Никол Кидман, можеше тоа да си го вметнеш, ако нешто не си прочитала ново денеска, иако денеска е прилично актуелна на сите портали. Е, па не знам зашто е она актуелна, меѓутоа секогаш кога ќе ја видам ми текнува на нејзиното убаво лице и на ова сега што го гледам пред мене. Што и требаш? На пример, некој наслов како промената, хируршка промена, нешто такво. Колку се промени. Да. Аха, колку се промени лицето на Никол Кидман. Колку се промени лицето на Никол Кидман, на Твојот коментар околу ова ново време, ај ќе го чуеме, само да не ја изгубиме содржинава со ова, за околу, нели, Не знам што се случува, не сум кликнала. Може пуштете, еве, и видео може да го видиме, баш за тоа се работи. Малку се скрчка со се. Да, на модна недела во Париз се појави видео кое брзо стана вирално, прикажувајќи тензија меѓу Никол Кидман и Селма Хајек. По ревијата на Баленсиага, актерките заедно со пеачката Кети Пери позираа пред фотографите. Иначе Селма се обиде да ја насочи Никол кон камерите за подобар кадар, но Кидман реагираше остро, грубо, фаќајќи ја гал за рака и оттргнувајќи ја, како што можеме да видиме. Да, да. Види ги, види ги, се спошка, колеги. Се спошка, малце. Малце, малце. Додуша малку напумпана премногу информацијата. Да, нема врска што. Ништо, да. Ја тргна раката, малку. Се додека за коса не се фатиле, значи ова е ништо. Не, не интересно. Коментар околу ново време, Зујца, околу естетскиве. Се додека е тоа во граница на нормалата, додека едното не повлекува друго, трето и десето и додека баш буквално не ти се смени личниот опис, сум за. Не велам дека не, тоа е бенефит некој кој што ни го носи, нели, ново време и напредокот на медицината и хирургијата. Нели? Сега доаѓам и јас во тие години кога можеби би требало да размислувам за такво нешто. Размислуваш? Ајде да те прашам. Па размислувам, да. Добро, што? Размислувам. Што да правиш? Па, можеби само не, не, не. Не? Не, од тие надувувања не. Меѓутоа, можеби така некој мало хируршко зафатче, некогаш. Аха. Да. Затегање, да. Нешто цк. Мк. А Кате, ти размислуваш? Мене ми е многу страв. Тебе не ти е? Страв ми е како не ме, зашто до сега нешто немам направено. Уште си се тешам дека добра сум си вака. Ќе ви ја чувам снимкава за 10 години, пак ве канам овде во студио да видам која што направила. Само да се договориме. Ова со Никол вакви направени. Да. Нема да не познае никој. А ни дома, бога ми. Дојдеш дома. Земено од едно, ставено на друго, не е за на телевизија. Ја гледаш, Кате личи на Зујца, Зујца личи на Кате. Малку од Зујца од купчето, малку од на Ката. Не, стварно, муабетевме дека, на пример, Никол Кидман претера со тие хируршките. Па претеруваат, исто како Мадона претера. Мадона го смени личниот опис. Сменет им е личниот опис и затоа велам, некое нешто малце уместно. Кажувам, има и кои што имаат направено, меѓутоа си личат на себе. Точно. Ова да не личат на себе е баш глуп. Ти, а, не, јас ве слушам внимателно, не знам што да ви кажам, за мене природно е природно, па макар и со мани, така да јас мислам дека со годините треба да се носат. Не би отишол, на пример, брчки? Јас да отидам? Да. Не, јас зборам за, нели, дамите, не, пази, а иначе ова го снимаме. Така, немам, Ќе видиш. Па немам што да направам. Не бе, овде, не, ова, брчки. Што па, добри ми се очите. Ова, брчки, ботоксче. Како Мики Рурк. Па не, да стане. Мислам дека е неприродно таму. Не знам какво време ќе не однесе, нели, ама Не знаеме, не знаеме до што ќе стигнеме. Кој знае? Се што е претеризам е претеризам, а од друга страна, кој кого прави задоволен, нели? Како прави Мики Рурк? Не, ама знаеш како, кога треба да покажа нешто, демек, натаму и не може така, ништо не. Ни веѓа се мрда, ни бутур. Веѓата ќе се мрда. А цело време зборуваме дека, нели, вештачката интелигенција и роботите ќе немаат чувства, ќе нема, нели, да ти долови. А ние се правиме па како ќе долови гестикулации, емоции, фаца, ако ти си напунет со ботокс. Така е, па затоа велам, не ботокс, можеби само нешто малку затегање вака. Ај, вие, затегнувајте се. Гледач, ако имаме да го вклучиме, да го разбие овој муабет. Ајде, овој ботокс да го разбие. За ботокс муабет. Добро, 30 70 005, очекуваме еден сега, според сценарио, нели, да вклучиме, затоа што и немаме па толку многу време. Така е, да си биде се поред. Имаме уште време за играва следна. Ајде да одиме на играта. Чека сега. Одиме со прашања или со да и со не? Со прашањата. Ајде. Ајде. Леле, бе, што ми направи. Ама многу да не отидеме. А, не, ќе отидеме многу. 37. Ајде, да. Боле да пееме прво, а? А, супер сме со Кате. А, сакаш да пиеме? Па види, ако испееме, таман ќе дојде време за реклами и после. Не, сакам да прашам прво како ја избра оваа песна. Зошто баш оваа? Eurythmics ќе ни пее. Замислете, Зујица ќе пее Eurythmics. А што следи? 80 и така натаму, 80, 90. Тука се движиме со репертоарот, ја таму застанав некаде. Неле, многу добра. Да, ама редовно на репертоар си ги имаш, нели, тие странски големи ретро хитови, нели? И како реагираат луѓето? Во чудо. Они очекуваат одма на, нели? Оро, забава, и ти му бацуваш Eurythmics. Во чудо. Па прво, како кажувам, во првиот дел додека, нели, народот да се загрее, посебно во тие клубски свирки, сакам прво да си направам себе си кејф, затоа што кога ќе си направам себе си кејф на душата, после можам да ги расположам и другите. Така е. Да. Е, па, кејф еден да ни направиш и за себе и на нас, може ли? Кате, уклучи микрофончето. А, микрофонче уклучи. А, идеме на... Ајде, чекај, на микрофон идеме, а? Eurythmics, никој како Зујица. Може, пуштај. Може? Матрица. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I traveled the world and the seven seas. Everybody is looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I traveled the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Moving on, moving on, moving on, moving on, moving on, moving on. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these. Ова е само почеток, драги наши. Никој како Зујица. Гледаме малку реклами, па се враќаме назад. Така е, големиот предизвик следува уште многу прашања и одлична смеа до самиот крај. Бидете до крај со нас. Така е, понеделник, 14 октомври, Зујица без Наум, ама одлично ни оди. Така е, Наум, поздрав, само 37 со 2 избегни, а се друго ќе биде, така? Да. Кажи ми, значи, може и така да пееш вечерта, па сабајле да те убие. Може, може. Се. Да не знаеш утре ден што ти се Знам, одлично ни оди. Го утеши наместо фалиш, Наум, кај си? Друг пат да дојдеш, одлично ни оди, друг Ама секако фали, секако фали. Ама добро и вака е одлично. Така, да се насмееме, да се насмееме. Не е љутко, знам. Нема да ми се најде. Готово. Готово, да. Имаме прашања. Имаме прашања, почнуваме со прашањата, после со табличката. Ајде. Нема да пишам сега? Не мораш сега. Убаво избришам. Овде чекаме убави одговори, нешто од ситуација од животот, верувам ќе извлечеме нешто што досега не си кажала на некој интервју, нели? Која е најсмешната работа која некогаш си ја купила? Еден, сега во ова, во последново, пошто нарачуваме глупости некои од интернет, Да, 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 и добив едно блендерче. Абе, вие не знаете колку е. Абе, не мини. Она е минијатура од блендерче сега. Ама тоа е за на полица, веројатно, така? Или работи? Тоа е имитација на блендер. Имитација на блендер. Леле. Имитација на сечко. Многу се зезнале така. Веруј. Така да многу треба да се пази. Кога би можела да имаш некоја супер моќ, која би била таа? Уф, да ги излечам сите, можеби. Сите болни. Супер доктор. Да, некој супер доктор вака да направам и да нема болни. Па после да имам, нели, многу пари и да нема и сиромашни. Ете ти. Готово, ја наредивме. Супер. Кога би можела да патувате каде било светот, каде би отишле? И зошто, еве? Аргентина. Зошто Аргентина? Заради аргентинското танго. И Пиацола и така натака. Паметно, паметно, и ја би играла така. Ево, ќе биде интересно. Каква чудна навика имаш, Зорица? Чудна навика? Па не знам, тоа е некоја си чудна навика. Да доцнам и кога имам време. Се шегувам, не сум. А, добро. Само да пропаднав. Е, ова ќе би се шоу. Пропаднав, е. Ова се вика гаси камера, не ви се добри столчињата, еј. Кај е Зуица? Сега гледаш, сега не гледаш. За да бидам пониска, а? Да. Е, не може. Жан, да те замолам, ако може резервното столче за Зуица, да не се случи. Ова за Наум да не го спремавте. Наум. А, море, мајко. А, можеш? Е, пак, пак, пак. Не, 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 се шегувам, добро е, готово. Добро? Добро. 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 Ајде, не сум волку ниска, не знам денес што ми е. Добро. Сакаш ова моја? Ајде. Шегувам, ајде. Најлудиот сон кој што сте го сонувале? Уф. Не, не памтам многу сонови, дур да станам ги заборавам, ама на Некој што си го раскажал одма. Обично тие ми се најстрашни, тие ги паметам кога паѓаш, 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 паѓаш. У провалија. Нели, у провалија, па кога ќе се разбиеш. На почеток, кога ќе заспиеш, кога си скапан уморен, заспиеш и вака, се сетиш. У ствари, тогаш веројатно се будиш, како да се будиш, па паѓаш, па. Само тие ги памтам, ништо многу не памтам од сонови. Добро. Ево, интересно. Седмицата? Кога би, да. Аха. Кога би можела да јадеш само една храна до крајот на животот, која би била таа? Штипска пастрмајлија. До крај на живот. Баш и гравче. И гравче. И гравче? Гравче или сркано? Секакво. Секакво. Само гравче, да, варијанти, гравче, да. Одлично. Добро. Со ребренце? Со сребарца, со суви, со све, со колбасички, со све. Добро. Кога би можеле да го смените крајот на некој филм, кој би бил тој? У, ич не сакам тажни филмови. Ама сега не можам да се сетам на кој филм би го сменила крајот. Дајте некој жален филм. Титаник. Е, да не почине тоа златно дете, на пример, да си живееја среќно до крајот на животот. Е, така, на пример. Да не се случеше катастрофа со Титаник. Па и воопшто катастрофата да не се случеше. Па немаше филм да има ич. Па нема. Па и што снимаа па тие филмови? Не, уопште не сакам тажни филмови. Која славна личност би сакала да ја сретнеш? И ова е добро прашање. Бандерас, да му кажам дека е низок. Од кај знаеш дека е низок? Бе, па така ми рекле дека е низок. Ја толку време симпатија, демек, Бандерас, Бандерас. И Наум едно време ми вика: „Ти па Бандерас.“ Не се секирај, викам, поубав си од Бандерас, а повисок си, човеку Божји. Низок бил, бе. Замисли, негде у Париз искача Бандерас и позади заушка му мала си вика: „Е, многу низок си. Е, тргни се да поминам.“ Како Никол Кидман што ги подбра овие. Да, да, да. И таа, бога ми, височка. Море, висока е. Е, височка е, да. Ајде. Каде се гледаш себе си за 5 години? Или вака, како си се претставуваш себе си за 5 години? Би било интересно. Чуеме. Не многу далеку, за 5. Да, каде би сакала да се видам? Да. Па, да, еве, ајде. На некое патување, сега гледав некаква реклама, тригодишно патување околу светот. Би тргнала на таква? Да, би тргнала. И цел ден ништо да не пречи, чекајте ми. И да не пропадне до крај. Не пропаѓаш со столчето би било добро. Ама добро, ето. Чекај, јас ќе бидам кавалер. Ненаде. Те молам. Ај, Ненад. Те молам. Инсистирам, јас да пропаднам. Ако не, ќе станам да пеам, да знаете. И тоа да не пропаѓа. Кад те заврши емисијата, ако пропадне? Сакате да ми кажете дека сум се поправила? Не. Па пропаѓам, а? Столчето ни чини. Видете. Столчето ни чини. Сега за сега е добро. Столчето ни чини. Па после 10 минути почнува. А така имав у канцеларија. И ја вака куцкам нешто и постојано само ме снемува. Не мрдај многу. Не, не, готово. Кажи сега вака, 3 години би патувала. Да, со Наум би заедно? Патувала, да. Он исто не сака многу чудо да вака да шета, нели, посебно не да расшетува многу, да пешачи, ама ова вака да си гледа од бродот. На брод. Мислам дека и него би му одговарало. 3 години. 3 години. И да не пеете, ништо да не правите, само да уживате. Тоа тешко сега ќе го направите, ама. Ама зашто да не? Е, па вие ме прашавте каде се гледаш. Се гледам на патување низ светот. Ете ти, супер. Но мислам дека тоа ќе почека за едно 20 години. Ќе почека. Што никогаш не би направила, Зоица? Никогаш намерно не би повредила некого. Намерно. Никогаш. Никогаш. Добро. А што Сега се случува, нели, не намерно, меѓутоа, намерно. Што успеа да те налути, Зоица? Да ме налути? Да. Може ситница некоја да ме налути. Зависи. Кратко фитилче? Не, не. Јас сум човек што многу има толеранција, толерантна сум многу, ама како викаат, да не ми стапнеш на жулј. И потоа што правиш? Се скарваш? Е, па сега. Е, па знам да бидам лошичка. Лошичка или баш Лошичка, бе, лоша? А држиш лутина? Не многу. Не. Има памет. До 5 години. Не, не, не. Јас ги паметам и добрите работи. Прво добрите работи, лошите гледам да ги подзаборавам, меѓутоа или само свесно да поминам преку нив. Не ги заборавам. Има луѓе со кои што не зборуваш? Да си скарана онака, баш. Да сум знаеш, скарана. Се скаравме за тоа и тоа, тогаш и тогаш, и знам и зошто. Не. Не? Може да се налутиш, ама Не памтам такви луѓе. Не е злопамтило. Да. Ама не да се скараш за секогаш. Не. Добро. Простувањето е исто во нашата. Секако. Уште едно бонус само ќе Ајде, бонус. Без што не можеш да издржиш во текот на еден ден? Што е тоа? Што ти е? За жал, без цигари. Без цигари? Леле, леле. Еве, се обидувам, значи, да ги откажам и затоа сега тоа прво ми падна на памет. Да. Колку време се обидуваш? Тешко ми оди. Не, сега сум на електронски. А, сега си на електронски. А и тие се обидуваш да ги откажеш скроз? Затоа што не сакаш. Да, да. Да сакаше, ќе ги откажеш. Секако. Така е. Посебно со електронските, мене ми успеа. Преку електронски, па воопшто? Преку електронски, оние првите, не овие сега што се... Оние со течност што беа. Не правите реклами, добро. Па не, затоа викам првите. Ама само на такви. И после 3 месеци, кога ќе запалиш другата, нели, нормалната цигара, веќе ти се лоши како да прв пат си пробал цигара. Али ако ти овде се пуши, чекај, ваква, овде не се пуши, нема шанси да се. Не, мислам дека воопшто не сум се решила баш. Да, да, не си, не си. Или не ме имаат исплашено докторите доволно. Изгледа. Да, немало, Ти знаеш, немало ние сме причина. Понекогаш и таков народ, ако те исплаши, ти после. Оставаш одма. Види, па тогаш и мораш, мислам, тама работа ако ти е мил животот, нели? Секако. Одиме со таблички со рекорди, може ли? Ајде. Ајде малку да видиме за хармоника. Е, сега со ова Гинисови рекорди, Ова никој малку не ги знае, едукативно мислиш и не очекуваме дека, нели, може на тепка па не нешто да верувам погодиш. Јас дека ги Тама работа да ги следиш Гинисовите рекорди за хармоника. Но бидејќи тоа е твој инструмент, нели, решивме малку да Ајде, ајде. Така ли? Ајде, Кате, почни. Најдолг маратон на свирење хармоника. Ти даваме опции од 10 до 30 часа. Пиши на табличка, крени и одма покажи. Меѓу 10 и 30 часа е најдолгиот маратон на свирење хармоника според Гинис. Што мислиш, колку? Па, Еве, јас ќе надоврзувам дека Ерик Генет од Франција свирел. Еве, ајде 20. Во 2009 година. Многу си блиску. Да, блиску си. Многу блиску. Кажи колку е? И одсвирел 24 часа и 3 минути. А мислев 25 да Да, ја мислам дека тргна со петка, да. Да. Ама што те предомисли? Па ништо. Мислиш дека не може некој да издржи со Не, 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 има, има. Има, јас знам и тука во Македонија. Колку часа издржуваат најмногу тука? Па знаат тука и по десетина часа да свират хармоника. Да, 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 со мали паузи. Со мали паузи измеѓу, да. А ова е како Цело, Гинис, цело, за во Гинис, цело, да. За во Гинис. 24 часа и 3 минути. 24 часа и 3 минути. Нешто ме зачуди на една свадба летоска кога бев, еден хармоникаш, прв пат видов и се зачудив, дали тоа е пракса, тоа сакам да прашам. Имаше сталак за хармониката, наместо да ја држи, нели, пошто е многу тешка, си ја поставува на сталак и малтене само рацете си ги Па не, не, на пример, класичната музика се свири седејќи. Така. Јас цел живот седам кога свирам. А, еве, по свадби, сега кога е назад хармоникашот, да, сталак, може би. Меѓутоа, кога ќе сака да отиде напред. Да, има разлика со сталак и без сталак? Има, секако. Така? Има, има во водењето на мевот, во звукот, затоа што мевот кај нас е тој кој што го прави тонот на хармоника. Колку тегнеш, како тегнеш. Така. А тоа кога е статично и кога не ти е тука хармониката, така, не можеш ти да ја осетиш. Не можеш да осетиш. Така е. Добро, добро ни оди. Ти реков? Најмногу луѓе што свират хармоника истовремено. Од 3000 до 7000. Пиши. Пиши, крени, да видиме. Е, не знам ова. Ќе додадеме исто во 2009 било овој рекорд. Од 3000 до 7000. Од 3 до 7. Да, во Хонг Конг е направен. Ајде, 5000. Па добро. 6131. Учесник. Учесник. Најмногу луѓе што свиреле хармоника. А таму многу почна, мислам, многу свират хармоника, многу се успешни во последно време. Имаме интерес за овој инструмент овде во Македонија како порано? Сега? Таленти има, но дали има интерес за тој инструмент? Па има, може би не толку како порано, меѓутоа, веројатно немаме ни толку ученици колку што сме имале порано. Да, за жал. Затоа е се смалено. Бројот на луѓе воопшто Да, воопшто, да, намален, па воопшто, затоа и воопшто на ученици, да, воопшто. Да. И на луѓе. Така е, да. Ајде ова. Најмалата хармоника во светот. Што мислиш колкава е? Од 10 милиметри до 1 сантиметар. Што свири? Да. Направена е во Јапонија. Свири, ама веројатно. Јапанци, бе, јапанци. Како твојот блендер. Како да свири? Не знам, не, па како бе, од еден, од 10 милиметри до 1 сантиметар. Значи, зборуваме за 1 сантиметар. Што, колку? Па не може. Ноктот е подолг. Подолг е, да. Не знам. На пола негде, еве, 50 милиметри. Сигурно нема да свира. 50 милиметри. 50 милиметри, еве, ќе пишеме. Има должина најмалата хармоника на светот само од 20 милиметри, а е направена во Јапонија. Грешка сум. Ќе ми пишат учениците кец, бе, еј. Ништо не знам за овие Гинисови рекорди. Е, па, ама добро, еве задача, задача да си прочитам и таму, да. Така е. Не, не, види, ова нема, ова не се зема за зло, затоа што се рекорди кои што и се менуваат од ден на ден. Значи, ти не можеш да ги пратиш. Денеска може некој направи уште помала, дури да запише. 20 милиметри. 20 милиметри. 20 милиметри е најмалата во Јапонија. Сега за сега. Така. Можда денеска нешто се променило, но не знаеме. Најстара хармоника што сѐ уште се користи е произведена која година? 1700-та или 1900-та? Од 1700-та до 1900-та. Уште ја Меѓу тие две. 1700-та, 1900-та. 1850. Колку си блиску. Да. 1821 од германскиот занаетчија Кристијан Бушман. Е направена. 21-ва е, ама ајде, реков, можеби таа не е во Не е таа. Затоа што ја знам таа година, 21-ва од Бушман. Да. Е, сега најдолг концерт воопшто, кога станува збор за, нели, повеќе музички групи, сѐ заедно тоа. Од 300 до 500 часа. Што мислиш, колку траел? Организиран е во Америка, чисто да ти кажам, и настапиле повеќе музички групи. Е, сега концертот е меѓу 300 и 500 часа. Да не, тој за AIDS што беше, нешто. Колку мислиш дека траел? Па нема информација за кој. Нема толку информација. 350. 453 часа. Така е. Добро. Тука беше некаде. Тука некаде, бе, да. Беше. Добро е, ги истеравме Гинисовиве рекорди. Леле. Не беше ништо страшно. Не. Одма преминуваме. Табличката ти е пред тебе со да и со не. Една брзинска, да, брзински може. Ајде. Да и со не. Дали некогаш си побарала некоја, си правела некоја необична диета? Да. Гарант. Не. Не. А, не. Си од оние кои што викаат, „Морам да ослабам диета, ќе држам.“ Сега. Држиш диети? Сега. Не, сега малце, сега малце внимавам. Не сум на диета, него внимавам. Да не јадам толку многу. Така. Дали некогаш си сакала да се откажеш од проект поради несогласување со колегите? Не. Не. Добро. Добро, не. Дали некогаш си одбила голема понуда поради морални причини? Да не учествуваш никаде. Да. Да. Океј. Дали некогаш си морала да преснимуваш песна заради неконтролирано смеење? Или некоја друга причина, ние смеење го ставивме. Еј, да, види ја смешка до мене. Од смеење? Ја. Да, Зорица? Што може да те насмее? Ај, мораш да го ни објасниш. Да, бе, било што може да ме насмее. Види колку ми е крив прстот. А? Се најдов. Па ја и ти на снимање, Абе, готово. Тоа дека сме тука блиску со годините, генерација. И чекај, и што правиш? Тоа ти поминува времето за снимање или барем нема така, нели? Па кога не, така? Не. Па тоа е малку и ќе се соземеш и после. И после толку е. Аха, мораш, добро. Ако е, нели, времето во прашање, во интерес на времето. Одиме контра. Дали некогаш си се расплакала на настап? Да. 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 Кога последен пат се сеќаваш? Пред, не, пред 15 години. 15 години? Се сеќаваш зошто? Да, ама ајде, многу е тажно и не сакам сега да го Не сакаш да го раскажувам тоа, да. Добро. Дали некогаш си се скарала со некој од бенд, од бендот твој, некој? И што после? И после? Да речеме, се местите за настап. Не се карам. Не? Ич не се карам. Не се караш. Не сум кавгаџика по тоа прашање. Не. Да, да, не, не. Добро. Не. Дали си задоцнела на важен настан? Веројатно да. Пошто ми спомена дека доцнеш, а? Не, не, пиши не, не, пиши не. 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 Па дојдов ли кога, значи, кога е во живо емисија, или кога треба настап некој на Кога нема отстапка, така? Да, кога немаш отстапка, ајде со снимањата више така е, можеш да 5, 10 минути може да се толерира. Така е. Меѓутоа, или некогаш кога, на пример, имаше еден застој во Скопјево, беше не, стварно немаше каде да се оди, преку тротоари да можев да возам, би возела, ама не можев ни тоа. Задоцнив, на пример, за еден концерт новогодишен што го имавме ние хармоникашите. Доцнеа и многу А, доцневте сите децата, колективно, доцневме така. Сите колективно, меѓутоа, значи, немаше како. Да, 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 верувам. За некоја година може ќе има од оние летачки дронови. Кој знае до кај ќе стигнеме, бе, луѓе, да. Така да. Дали некогаш си се извадила во некоја ситуација, користејќи токму тоа што си позната личност, значи да те пуштат преку ред, ако те запре полиција, во банка, нешто, знаеш, морам да побрзам ако сакаш. Во банка, никогаш. Не. Не? Не. А ако ти речат дојди преку ред? Абе, ќе се скријам ако треба, незгодно ми е некој да не ми рече нешто, да не ми пререче. Многу се нервирам за тоа. Да. Ете, тоа многу ме нервира. Па добро, и добро е да е така. Замисли не, сите не сакам, а за тоа полиција кој ќе ме запре, знам да кажам, не бе, на пеење одам. И си се извадила? Сум. А, топ. Океј, драги дами, морам да ве прекинам. Следува песна. Ајде, кога сме веќе кај оние романтични убави песни, као Со умору, Александар Радовиќ. Ама и твојата. Ова дека 50-ка пуниме, затоа. Да. Ајде, ќе си се најдете по песна. Така. Вклученко е, да. Чекај, не ја знам. Рековме денеска малку нестандардно од Зујца, малку поразлично од она што сме научени, нели, од твојот репертоар. Сакам малку да чуеме различно. Ова ми е омилена песна, да. Ајде. Една од нив. Уживајте. Четири хладна зида, една одаја. Моје лице остало је меѓу твојим прстима. Ја сам своме броду талас, а и вир, далеко од очију срце неће наћи мир. Ја идем, светла нека остану кроз прозор моје душе, сијаће да ме нађе када од мене сви одустану. Ти можеш да се вратиш ту, памет кад се помери. Недостаје ми твоје блискости, дође ми да згазим све и да пођем било где са било ким. Памет кад се помери, недостаје ми твоје блискости, моје лице губи боју као со у мору без твоје њежности, без твоје њежности. Четири хладна зида, една одаја. Моје лице остало је меѓу твојим прстима. Ја сам своме броду талас, а и вир, далеко од очију срце неће наћи мир. Ја идем, светла нека остану кроз прозор моје душе, сијаће да ме нађе када од мене сви одустану. Ти можеш да се вратиш ту, памет кад се помери. Недостаје ми твоје блискости, дође ми да згазим све и да пођем било где са било ким. Памет кад се помери, недостаје ми твоје блискости, моје лице губи боју као со у мору без твоје њежности, без твоје њежности, без твоје њежности. како Зујца и Каос у мору. Бога ми, топ. Одлично. Многу убаво. Одлично. Благодарам. Додека да се вратите после оваа нежна композиција. За кратко се враќаме со денешниот предизвик. Погоди го предметот, Зујца, што те чека. Бидете тука за неколку минути. Абе, пе. Немој позади. А, си доаѓаш тука? Зујца Лазова денеска во емисија. Знаеш ли, вака ми личиш дека можеш да читаш вести. Никогаш си замислила дека можеш да читаш вести? Па не верувам. Не веруваш? Мислам дека за тоа треба убава дикција, не дека не внимаваме, нели, на тоа, а меѓутоа не се замислувам како ТВ презентер. Добро, а која би била најубавата вест што би сакала да ја кажеш на гледачите, на пример, еве сега имаш можност? Најубавата вест? Да, почнуваш вести. Оди вести. Дека се мед и млеко во Македонија, драги наши. Еве, на пример, сите патишта во Скопје се направени. Сите? Да. Ама има во Македонија. Нема дупки никаде. Оној од Кичево до Охрид, а и тој е готов. Експресно готов. И оној таму, вчера идевме, завчера од кај Паланка, и тој таму е направен. Сите, сите автопати. А овој со Бугарија исто така е направен. И оној на кај Кисела вода. Океј, да се вратиме во реалноста и да го изиграме предизвикот за денеска. А тоа е погоди предмет, погоди ги предметите како сакаме, така, со тоа што, Зујца, имаш во моментов еден предмет тука, односно очила, кои што треба да овозможат да не гледаш ништо. Не гледаш ништо. Тоа ако не ми стојат бе овие. Ти стојат многу убаво, јас ќе ти кажам, прекрасна си. Прекрасна си, ќе се гледаш. Атомската мравка. Така е. Кате, ајде, првиот предмет и, Зујца, што те асоцира, што помислуваш, одма кажувај. Ајде. Ајде, Зујца, пред тебе. Ете така. Бе, ова е закачалка. Закачалка. Добро, одиме на следно. Аплауз. Ајде, Кате, чекај, чекај, чекај. Закачалка, Кате, може тоа беше лесно. Ајде. Одиме следно. Е, ова за коса е. Четка за коса. За фенирање, за виткање. Лесни овие, не, лесни. Ова е кактус. Не. Добро, чекај, косата моја отиде. Ајде, намести. Ајде. Е, ова е како се вика бе на македонски крават? Па крават. Машна. Вратоврска. Вратоврска, точно. Така. Вратоврска, се извинувам за претходното. Може. Ајде. Следно. А, слушалки. Браво, бе, Зујца. Се и слушалките ќе ги стави? На китица. Атомска мравка со слушалки. Добро. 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 Следно. Ајде. Ајде. Е, па дајте сега и еден сјај, па сите садови да ви ги измијам тука. Добро. Не, но ова е само засебно. Засебна и ти, Добро. Да, ти на крај. Да. Што е ова? Да. Ја, бегајте! Пика, ова два, како се вика ова? Да, за пикадо. За пикадо. Така. И ова е последно, ајде. И шеќерче. Си ни погоди! Па си имам, ја дома си чувам коцки шеќер. Коцки шеќер си чуваш? Да. Добро, можеби требаше да ги ставиме без чинија, малку ќе ја збунеа. Не, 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 па ја ова го фатив. Да. Шеќер е. Одма знаеш дека е шеќерче. Ништо. Мислам ништо, одлично. Што бе? Одлично, ама ние мислевме малку да збуниме. Ама, добро. Браво! Океј, Зујца, навистина ни го направи убаво попладнето и нас и на нашите гледачи. И вам, ти благодариме за одвоеното време. Голем поздрав до сите што се надевам уживаа со нас. Да. Ќе запееме некоја твоја за крај? Вака крај, за крај. Како за крај. Капни солзо бисер стори се, тажен гердан да ми нанижеш, да го носам јас на душава. Капни солзо, тој ме остава. Ме остави. Поздрави го, Болен Тојчи, нека оздрави и нека дојде, го чекаме следниот пат. Се гледаме утре во 5:15 попладне. Магдалина Редзова-Чирник и Владимир Саздовски ве чекаат на Телма во „Никој како“.